Македонија во четврток и петок ќе биде домаќин на Министерскиот совет на Организацијата за безбедност и соработка во Европа, на ОПСЕ. Ова е многу голем историски настан. Ваков настан сме немале одамна и најверојатно нема да биде скоро слично нешто на агендата. Ќе присуствуваат околу 70 делегации од земјите членки на ОПСЕ и исто така и над 250 новинарски екипи кои што ќе го проследуваат овој настан. За самитот на ОПСЕ, за престојниот самит на ОПСЕ и за тоа кои се очекувањата, одлуките, евентуално разговараме со и анализираме со професорот Методи Хаджијанев, кој што е денес во студиото. Добар ден, професоре. Добар ден. Јас главни гости на овој самит на нашиот председавач, министерот Бујар Османи, се секако шефот на американската дипломатија Ентони Блинкен и шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров. Што може да се очекува ако дојде до неформална средба помеѓу овие двајца шефови на дипломатии, иако да напоменам дека такво нешто не е најавено, меѓутоа во последниве ден-два чудно се склопија куцките и на исто место во Скопје ќе се најдат Блинкен и Лавров последно подолго време? Па добро, во добрата дипломатија чудното однесување на работите нели е наивно да се верува дека се случувале како така. Добро е што можеби работите ќе бидат изненадување. Добро е за пред се за човештвото, затоа што овој состанок има историска важност, бидејќи ова е една од најголемите кризи во која што се нашла ОПСЕ од 1975 година. И воедно може да биде и најголема шанса после 90-те години, бидејќи ОПСЕ може да прерасне, значи или има шанси да се самоукине, или има шанси да прерасне во организација која што ќе го спаси светот. Зошто го говорам ова? Затоа што самата замисла, платформата и архитектурата на која што е создадена ОПСЕ е пред се за да создаде мост помеѓу истокот и западот, оригиналната идеја, и токму тој мост на диалог и на соработка може би е најподобрен од било кога. Оно што е битно да се каже е дека постои трета опција, тоа е да организацијата стихино, едноставно не се договори буџет, бидејќи две години нема договор за тоа кој ќе биде буџетот, да не се договори тоа и да едноставно почне инверзија или реверзибилно да се затвараат канцелариеве, што може да биде погубно за самата организација. Меѓутоа, мора се нагласи дека дури и најголемите песимисти кои што говорат за тоа дека нели во услови на конфликт ОПСЕ нема што тука да бара, може би се во грешка заради тоа што ОПСЕ е организација која што треба да го менаџира конфликтот и во суштина е организација која што треба да создаде услови да се менаџираат конфликтите. И заради тоа говорам дека може би тоа е најдобрата платформа која што ветува за светот. Во спротивно, постои опасност да се раздели на два табора и во вистинска смисла се оно што го говориме за студената војна, да имаме нова студена војна 2.0, која што ќе биде малце пострашна од претходната, во која тие два табора ќе се развиваат и ќе јакнат сами од себе. На една страна е азиски, евразискиот дел, во кој што Русија заедно со Кина ќе има главен збор, а од останатиот дел да остане на Европската унија и НАТО, односно земјите кои што нели спаѓаат во тој дел од светот. Во секој случај, северната хемисфера, значи, е во под предизвик и генерално сите случаја кои што во изминатиот период ги видовме, а се случуваат како во Газа, така во Украина, случувањата во Африка, понатаму конфликтот во Нагорно Карабах, кој што се уште е многу кревок, да кажеме, замрзнатиот конфликт, случувањата на Пацификот и така натаму, се прашања кои што може би на најдобар начин би можела да се релаксираат како организација што е, како преку организација како што е ОПСЕ. Од друга страна, во исто време, значи, се јавува дилема дали ќе може да се надминат сега нали, дипломатите. И тука повторно го имаат главниот збор големите играчи. Но од друга страна пак е добро што ОПСЕ е организација во која и малите држави, малите играчи како глас, такви, да, имаат свој глас. Затоа реков, може би ОПСЕ ќе биде и клучната организација која што ќе помогне на некој начин да се воспостави диалог во новата архитектура која што ја гледаме во светот. Да не заборавиме дека ниту Обединетите нации, ниту
предходно Лигата на народите, па ниту Конгресот на Виена, дипломатски гледано историски, не настанале во моментот кога се создавале, туку многу предходно. Значи, се создале условите за да после крахот или после, а се ова малце нехумано да се зборува, меѓутоа после големи конфликти, за да се создаде една платформа која што ќе може да ги регулира тие односи помеѓу играчите или помеѓу оние главни кои што ги влечат конците. Така, интересно е како последниве неколку дена се решија некои работи кои што ја доведува во опасност понатамошната судбина на ОПСЕ, бидејќи во игра, односно по македонското председателствување со председавање со ОПСЕ, кормилото на организацијата требаше да го превземе Естонија, меѓутоа Русија тука јасно кажа дека нема да се согласи и веќе беше доведена во опасност раководството, нели, изборот на новото раководство на ОПСЕ. Меѓутоа, ете, во понеделникот чинам, веќе тоа се испегла, нели, нов председавач со организацијата ќе биде Малта. Која е ова, што ова ќе значи? Дали ОПСЕ, конечно, организацијата ќе може да оди напред и да помогне во решавање на овие актуелни конфликти? Треба да видиме, значи, со самото одлучување за председавачот не е решено се, треба се реши буџетот, треба се види кој ќе биде извршен секретар на ОПСЕ, кој ќе го води ОПСЕ како таков и сето тоа, што се прашања кои што доправа ќе се пеглат. Во секој случај ова е сигнал за тоа дека дипломатијата се уште е мокна да так ги држи на некој начин работите под контрола. И овде мора да забележиме дека е во голема мерка одраз на вештата дипломатија која што Ентони Блинкен ја дефилира, како во конфликтот во Газа, така со средбата помеѓу Бајден и Кси, и сега средбата со, значи, односно, поканата на Лавров или омекнувањето на ставот за тоа да Лавров присуствува сепак во ОПСЕ. Факт е дека Русија ќе сака да го прикаже ова како нејзина голема победа, меѓутоа, најверојатно, на Блинкен тоа сега не му е битно, битно му е малце поголемата слика, а да, тоа е изгради добар имидж. Надвор од приказните за его трип кој како победил, идејата е да светот едноставно добие шанса за преговори и наместо зветскањето на оружјето диалогот да биде заменет, нели, да биде тој кој што ќе всушност ги спои луѓето, односно ќе успее да ги испегла разликите или ако ништо друго да ги држи во некаков си баланс. Така, се гледали крајот, еве, година и 8 месеци, 9 месеци трае војната во Украина, имали некакви сигнали дека може би тука е близко крајот? Постојат сигнали. Германскиот вестник, кој што всушност беше и најпрв и најпрво, најпрецизно ги објави податоците за тоа дека ќе има инвазија врз Украина, сега излезе со една погубна информација, погубна за сите оние кои што се надеваа дека Украина ќе истрае во војната против Русија. Се поизгледно е, или се погласни стануваат, оние, не тврдам дека тоа е така, меѓутоа се погласни се шпекулациите дека ќе има некакво преговарање. А кога ќе ги преведете работите во пракса, ќе видите дека тие преговори во главно зависат од капацитетот на Украина да продолжи да воја. Русија гледаме дека има капацитет да продолжи. Украина колку ќе може да продолжи, ќе зависи пак од тоа колку западните држави ќе ја поддржуваат, односно колку ќе успеат да и дадат оно што е потребно за да воја. Сега се јави уште еден проблем. Не е тоа дали имаат капацитет или немаат капацитет, туку колку време им треба за да можат да го испорачаат сето тоа. И самото со себе, сето тоа всушност сега раѓа една голема дилема, а тоа е дека либералниот свет нели се дефилира една голема слабост кога е во прашање факторот време. Тоа го видовме со Афганистан, тоа го видовме со Ирак, каде што всушност едноставно либералната демократија како да нема стомак за долги проекти, оние кои што беа, например, од после Втората светска војна. Само колку за илустрација на Германија и на Јапонија, за да можат да стигнат до оно кој што се им деа потребни 40 години. За разлика од тоа во Афганистан, кој што драстично различен или на драстично ниво на различен капацитет во однос на западната цивилизација во споредба со Германија и со Јапонија, е само со 10 години или нешто повеќе од 10 години западната демократија се повлече од таму и, значи, не така успеа и да го направи онај инженеринг или да кажеме процес на градење на нации. И остави талибанците да прават што сакаат. Буквално
во перспектива, да кажеме сега историски гледано, би рекле дека талибанците замрзнаа 10 години, почекаа да се истрошат одредени ресурси, овие се заменат, се вратат. Значи немавте никаква промена. Никаква промена, нема да се очекува. И сега се до тоа, ако го преведете исто така и во Украина, ако дојдат во преговори, значи, а најверојатно натаму одат работиве некаде април едната година, нели да се седне на преговарачка маса. Од гледна точка сега за човештвото тоа е добро. Од себична гледна точка за Европа е уште подобро, затоа што тоа ќе реши многу дилеми за Европа. Меѓутоа, од гледна точка на Украина, но и далекусежно, тоа може да биде опасен знак или опасен сигнал, кој што всушност покажува една голема слабост кај западната демократија, тоа е таа дека не е спремна да се носи со едни вакви потфати кои што имаат поголем размер. Земете го примерот исто и со Аласад и, да кажеме, Гадафи. Гадафи кој што не доби подршка, пропадна за вчас, Аласад од еден аутсайдер сега стана фактор во арапскиот свет, кој што всушност е и текако одскочна даска за, нели, за Русите. Сето ова само по себе говори дека и други актери, кои што малце се посериозни од Русија, тоа е Кина, може би во Пацификот ќе имаат своја димензија или своја работа, на свој начин на видување на нештата, и ќе бараат место преку таа ревизионистичка политика во таа светска архитектура. И сега заради тоа, најверојатно проценувајќи дека не е време сега за надмудрување или за, да кажеме, водење на ставови од бетонирани позиции, Блинкен влече потези кои што, мора да кажам, дека најверојатно ќе бидат, ако имаат успех, ќе бидат изучувани во дипломатијата како потези кои што, во кои што сушност, условно ви рекле би, го вади човештвото од еден амбис кон кој што ита, особено после конфликтот во Газа. Според вашава анализа, значи дефинитивно ќе седнат на некоја, во некоја тајна сопче во Скопје и Лавров и Блинкен. Ја би посакувал да се случи тоа, бидејќи со тоа тие ќе телефонираат, ќе дадат сигнал дека сепак диалогот не е, нели, замрен или не е дојден смак света, дека не може да се разговара. Тоа е многу битно. Е сега многу битно што ќе се разговара и како тоа ќе се испазари. Предпоставувам дека веќе имаат резервни планови, што тоа ќе значи примирието во Украина, зошто е потребно тоа, што тоа ќе значи за Европа, што тоа ќе значи за понатаму, иако реков дека не се баш најсветли, нели, не е најсветла иднината за либералната демократија по тој однос. Особено земете го со појавата на десничарството, кое што прекоси на многу од вредностите кои што либералната демократија ги има, со што всушност се подкупуваат или се доведуваат во прашање многу од пораките кои што Европската унија сакаше да ги испорача. Особено околу мигрантската криза, околу почитување на различностите, околу ставот кој што одредени лидери ги имаат во однос на Украина, во однос на Турција, во однос на проширувањето и така натаму. Сето тоа сега си има своја реперкусија, бидејќи голем дел од замрзнатите конфликти се направени през база на предпоставка дека тие конфликти ќе се решат со интеграцијата во евроатланските структури. И сега во оној момент кога ја затварате вратата или ако ги подхранувате драйверите кои што водат кон анти такво нешто, се доведува прашање дали стабилноста на тие замрзнати конфликти е одржлива. Професоре Хаджијане, ви благодарам за оваа исцрпна анализа. Останува да видиме како ќе протече самитот и кои ќе бидат резултатите или одлуките што ќе бидат донесени во Скопје. Останете со програмата на Слободен печат.